Водовод Кочани им испорачува најскапи сметки на граѓаните, а наместо за инвестиции, парите ги троши за плати на нови партиски вработени, обвини денеска на прес локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Почетокот на 2017 година цената на водата е 35,5 денари за физички лица, додека веќе 2020 е скоро 40 денари. Поточно денес 39,92 денари. Вчера од медиумите дознаваме дека КП Водовод Кочани, наместо рационализација во светска криза и пандемија, распишува оглас и вработува седум административци, тоест партиската војска на Зоран Заев. Цената на водата е утврдена од регулаторна согласно трошоците на претпријатието, а бројот на вработени не расте, туку се намалува. Сегашниот оглас е за кадри кои се крајно неопходни за нормално работење. Во 2017 година имаме 234 редовно вработени, на крајот на 2020 година имаме 225 редовно вработени. Разлика од 11 лица, каде што имаме помалку вработени за разлика од период кога дојдов јас како директор на претпријатието. При услови кога имаме пуштено прочистителна станица за отпадни води, покрај ново одделение формирано, ние сѐ уште имаме помал број на вработени.